Крвавиот и трагичен биланс на патиштата во источниот регион нема тенденции на намалување. Напротив, со трите сообраќајни несреки што се случија во иста ноќ и изминатиот викенд, само се потврдуваат негативните состојби што ги бележат надлежните полициски служби. Трагедијата во која во саботата по полноќ при директен судир меѓу автомобил и автобус кај Чифлик згаснаа три млади животи, а во исто време и еден 20 годишен возач од Виница, кој излета од патот на крстосницата кон својот роден град и почина на лице место, болно одекнаа во локалната, но и пошироката јавност во државата. Како дополнение на сето тоа, дојде и информацијата дека неколку часа предходно уште две лица загинале во сообраќајна несреќа во Делчево, што беше повод од секторот за внатрешни работи да излезат со апел за поголема одговорност кај возачите, кои треба доследно да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи. Анализата на полицијата покажала дека за првите 6 месеци од оваа година сообраќајните несреќи со трагични последици бележат стапка на сериозен пораст. Во првата половина на 2017 година во 6 сообраќајни незгоди 6 лица го загубиле животот. Додека во споредба со минатата 2016 година во 6 сообраќајни незгоди 6 лица го загубиле животот. Во 2015 година, во 3 сообраќајни незгоди, 3 лица го загубиле животот. Најчести причини за сообраќајните незгоди се брзото возење, неправилното престигнување, заморот, алкохолот, недржење на расстојание, страна и правец на движење, неносењето на сигурносен појас и кацига. Причина број 1 за сообраќајни незгоди со фатални последици е брзото возење, непрописното престигнување, затоа бидете трпеливи и никогаш не престигнувајте неправилно, дури и кога сте навидум изгледа дека е безбедно. Токму брзото возење се наведува како една од можните причини за трагичната сообраќајка на магистралниот пат А3 во близина на Чифлик, каде на лице место починаа 28-годишниот Љупчо Л и 25-годишниот Денис П од Кочани. А подоцна на повредите им подлегна и нивниот 23-годишен другар Ранко Т, кој бил сопатник во возилото што се судри со автобусот. Страшните гледки од распарчениот автомобил и крвавите траги на асфалтот треба да бидат подсетување за сите учесници во сообраќајот дека треба да ги почитуваат правилата и прописите за безбедно учество во сообраќајот.